Воочи на новогодишните празници, премиерно во Кичево беше изведена новогодишната претстава за деца „Писмо“ на режисерот Јован Наумовски. Желбите кои сака да и се исполнат на главната хероина во претставата за Новата година, на Дедо Мраз му ги доставува преку писмо. Ова е новогодишна детска претстава, предновогодишна детска претстава, работена по текстот на Трајче Кацаров, кој е драматург во Штипскиот театар. Голема благодарност и до Трајче. Драмата е работена во изминатиот месец, паралелно со претходната моја драма, каде што бевте исто гости, „Свечената вечера во погребалното претпријатие“, тогаш ви ја најавив и оваа новогодишна претстава. Актерската екипа во оваа претстава ја сочинуваат ученици од Основното училиште „Кузман Јосифовски Питу“, кои на сцената изгледаа како вистински професионалци. Јас сум Анастасија Илиоска и мојата улога во претставата е ликот Снежи, како едно од најглавните ликови од театарот, за театарската претстава „Писмо“, која е новогодишна и е наменета за деца и е вид комична. Па имав учествувано и претходно во други претстави, но не на толку главни ликови, почесто споредни ликови. И можеби мојата љубов кон глумата го доведе. За дечињата, но и за нивните родители, ова беше убава можност да се почувствува новогодишната атмосфера и да се ужива во убавата новогодишна претстава.